ние имаме еден гостин, специјален гостин, кој ни доваѓа од Швајцарија. Да, и требаше да пее на Валандово, меѓутоа не испадна како што треба работата и на Валандово човекот си дојде, си плати карта за да пее во Валандово, авионска карта, се средено, но кога дојде немаше место за него, претпоставувате зошто немало место, проработи фестивалската кујна, бидејќи оваа година во Валандово имаше убави песни, меѓутоа таква кујна во живот немам видено. Е па сега да му компензираме некако ние во Македонија на него, за да не испадне дека не сме добри домаќини, јас ке го поканам Јонус Мирселовски. Зеки, еден аплауз за Зеки. Зеки, повели микрофонот. И да слушнеме песната што требаше, што беше примена за Валандово, меѓутоа од оправдани причини, би рекол финансиски, не влезе. Ама затоа во 1+2 нема такви кујни. И Зеки, твоите 4 минути ги имаш. Повели, аплауз публика, одиме, Зеки. Благодарам, благодарам. Поздрав.
Bravo, bravo, bravo.